Според податоците на Агенцијата за труд и вработување на Босна и Херцеговина за минатата година, во Словенија на работа заминале 12.099 граѓани, исто колку една од најмалите општини во Босна и Херцеговина. Социологот Владимир Васиќ објаснува како луѓето мигрираат од Босна и Херцеговина од повеќе причини, со тоа што не е исклучива тезата стомак за леб. Во развиените земји одат поради економијата, но и поради атмосферата на страв. Затоа голем број луѓе заминуваат во помирен живот, не само економски, туку и социјален. Ако направиш нешто добро, ќе бидеш награден, ако направиш нешто лошо, ќе бидеш казнет. Овде во Босна и Херцеговина е обратно. Ако си успешен во коруптивни дела и постапки, ќе бидеш награден, а ако си одличен студент и успешен млад човек, ќе добиеш билет во еден правец до некоја трета земја. Тоа е нашата реалност и не гледам дека ќе се промени, нагласува социологот Владимир Васиќ. Според досегашните искуства во Словенија, најбарани биле работниците од Босна и Херцеговина со занимање како возач, заварувач, армирач, столар, зидар, електричар, бравар и готвач.